Денеска во парламентот прашуваше опозицијата, а одговараше владата. Екс-министерот и сегашен пратеник Димитар Ковачевски праша со кои мерки од законот за нефер трговски практики владата ќе го штити граѓанскиот стандард годинава. Министерот Дурмиши одговори. Кои конкретни мерки со утврден рок ќе ги преземе владата за да обезбеди доследна примена на законот за нефер трговски практики и да спречи неоправдани и драстични ценовни разлики на идентични производи на пазарот и изголемување на цените на малопродажбата која на крај ја плаќаат граѓаните? Дали Комисијата за заштита на конкуренцијата, како што зборувавме овде во собранието при носењето на законот, е екипирана кадровски и технички за да на ефикасен начин ја изврши оваа своја законска функција? Доколку трговците ќе продолжат да делуваат на овој начин и нема да го почитуваат законот, ќе имаме измени на законот каде вредноста на казната за непочитување на законот ќе ја зголемиме 10 пати. Во јануари, според податоците од Државниот завод за статистика, имаме намалување на инфлацијата за 0,7%, имаме стабилизација на цените.